Европскиот самит за проширување е уште еден потсетник дека ЕУ е главниот кочничар на нашиот пат кон ЕУ. Уценувачките антимакедонски политики содржани во Преспанскиот и Бугарскиот договор, поддржани од ЕУ, се главна пречка да ние некогаш биднеме дел од Европската Унија и нема самит кој ЕУ може да го организира за да не убедат дека е поинаку. Тврдиот ЕУ став да се самоукинеме длабоко ја поларизира нашата земја на етнички, идеолошки и политички линии, оставајќи длабока поделеност во нашето општество. За жал, ЕУ од еден мировен проект кој се базира на заедница на независни држави, прерасна во заедница на опресирани држави, водена од милитантниот Брисел, која води ЕУ во економска изолација, блоковска поделеност и милитаризација. Нов АСНО смета дека нашата иднина зависи од нашиот придонес да си ја развиваме нашата држава врз база на одговорност, професионалност и знаење, како и следење на нашата политичка волја изразена на двата референдума од 91-ва и 2018 година. Северна нема иднина и не треба да чекаме нас ЕУ да не развие. Сами треба да го развиеме нашиот напредок, а ако ЕУ го промени својот став, во секое време ќе кажеме да за европската перспектива.